ќе се отвараат детски градинки во поголемите населени места во околината на Велес. Вака одлучија надлежните од локалната самоуправа. Во моментов се адаптира објект во селото Караслари. Овој објект кој порано бил амбуланта, веќе подол период е без мамена. Затоа надлежните решиле истиот да го адаптираат за детска градинка. Ова ќе биде на располагање со капацитет према кажувањето страна на директорката до 30 деца, да значи ние традиционално се стремиме кон тоа да ствараме подеднакви услови за развој на новите генерации, без разлика дали живеат во градот или живеат во населените места. Самата реконструкција на овој објект чини околу 800.000 денари, меѓутоа сигурно ќе се зголеми таа сума со средувањето околно на самата детска градинка. Градинката, вели градоначалникот Чадиев, ќе можат да користат и децата, чии родители работат во компаниите во индустријската зона Караслари. Ќе функционира како дисперзиран објект на детската градинка во Велес. Според директорката на градинката, мощне важно е во руралните средини да се одворат објекти за деца од предучилишна возраст. То на овој начин всушност ја правиме да биде подостапна предучилишната дејност и додечињето од руралните средини, што особено значење за градење на социјални вештини, за воспитно-образовен процес, за ширење на нивните знаење и сознанија во предучилишната возраст, која што е незадолжителна. Се надевам и верувам во кажаното на градоначалникот дека дејноста предучилиште ќе биде проширена и во останатите рурални средини кои што се дел од општина Велес. Родителите од руралните средини, своите деца ги згрижуваат во градинката во Велес. На овој начин ќе им се олесни секојдневието. Анализите покажале дека изградбата на градинки во поголемите населени места е необходна. Детски градинки е предвидено да добијат и селата Иванковци, Оризар и Бузалково.